Петочно издание на регионалните вести добро вечер. Ниската свест кај граѓаните за чување на јавните добра се покажува речиси секојдневно. Паркот во населбата Два Бреста, што го реконструираа самите жители, се уништува од страна на несовестни поединци. Се фрлаат отпадоци и тука се напасува добиток. Граѓаните од населбата Два Бреста во Тетово се жалат дека не се чува паркот во кој е поставен споменикот на Илјо Антески Смок, а кој пред неколку месеци беше реконструиран на иницијатива на самите жители. Велат дека тука се напасуваат говеда, кои го уништуваат зеленилото. Исто така дека доаѓаат и граѓани кои додека престојуваат во него, отпадоците ги фрлаат на тревникот, иако за таа намена има поставени корпи за отпадоци. Бараат најпрво граѓаните посовесно да се однесуваат кога се работи за грижа на јавните добра, а надлежните инспектори да излезат на терен и да ги санкционираат одговорните. Па сега парков на Два Бреста, сега прво местното население што живее тука на Два Бреста го обновија, вложија труд. Е сега во задњо време, 2-3 недели уназад, во парков овде и долниот парк кај стара библиотека стока, крави, чиви се, што се, ја тоа не знам, ги пушта и еве штета да се гледа, снимивте овдека, измет има, а и други работи, претежно во ноќните часови овдека има доста, можем слободно да ги наречем наркомани, еве, чаше, најлони, флаше, све има тоа напалено. А сега местното население овде од Два Бреста многу брзо ова го обнови. Не се пази, треба да некој да излезе на терен да види што е работава од општината или не знам што. Па се да не испадне како критика, меѓутоа свеста на граѓаните е на многу ниско ниво. Не се води сметка за зелените површини, се уништуваат. Ние како што гледате овде вложивме напори местното население со самопридонес, вложивме и труд, го обновивме ова мало парче кое што служи за одмори како на постари луѓе, пензионери, така и на деца, со оглед дека тука е и соборниот храм на Тетово, да биде нешто солидно направено, вложивме труд, меѓутоа еве се гледа дека уназад, како што претходниот соговорник рече, едно-две-три недели доаѓа стока, крави, телиња. Еве и сами видовте од тоа што го снимивте, во каква состава е парчето. Апел еден од нас, граѓаните, до општината, до надлежните органи, да пратат овде дали тоа ќе биде инспекција или некој одговорништво се за, или од земјоделие, да искочат на лице место, да видат согледа состојбата и да преземат мерки против тој кој што ги пушта кравите на милост и немилост да по улиците се движат, а тоа состојба не е само овде, не е, гледам дека и многу луѓе се жалат кои на местноста Балтеп има своји лозја и овоштарници, се жалат дека многу крави им прават голема штета. Оштетувањето на овој парк не е единствен пример на негрижа на јавните површини во градот. Често се случува реконструираните паркови, клупите, корпите за отпадоци, да видат мета на несовестни граѓани кои ги уништуваат. Не се чува овде што се куќиве во близина, гледаат тоа да го запаза, али од страна некој што е, не го интересира, гледа да го оштети клупа, корпи за отпадок, не знам. Нема свес, нема свес. Тоа е тоа. Јас сум приметил, добро е поставено, има корпи низ центарот, меѓутоа како кој некој ги користи тие, што треба да фрли го фрли во корпата, некој има да ги расфрлуваат, па јави и овде има пример, некој ќе фрли во корпа, некој не фрли уште, граѓаните не може да се научат да ја чуваат својата околина од еколошки аспект. Колку народот ги чува? Па тешко. Не се чуваат како што треба. А те ги кршат, врцкаат, не знам како да кажем, ги уништува едноставно речено. Значи, ете да не може да се, мислим, да не може да се седне или да се одмори тоа. Така, да. Што мислите, кое е решението за да се подигне свеста на граѓаните? Па треба мало децата од дома, родителска грижа малу за децата, воспитание треба од домашно воспитание, од самите родители треба на самото дете да му кажат дека
na ta klupa kje će sedne, treba da se čuva, da može da posedi pojće vreme, da tako bi trebalo da bide. Međutom, za žal, u ovo svegašno vreme je stvarno katastrofa. Eto, ajte. Mislim da se potrebni kazni? O, da, i to treba da se kaznuvat, stvarno da se kaznat, za da može narodu da se svesne. Koga bi se kaznil, nekoj, koga bi se kaznil, da ćemo su 1000 evra ili ne znam kako ide ta procedura, malce drugo bi bilo. Koga bi me udrile po džep, da rečemo se od 100 evra, a ja utre malce će razmislim. Deka nema, ne treba to da go napravim. Gi krše, di uništuva, to je kultura ta naša. I higijena, ja sam bila 3 puta u Amerika, na Karibi, u Kanada, vaka nema higijena kako ćemo tamo. I mi, da to na umi se od najviše. Zera, ja di ga frlah. Učenici, ja sam bila što robotnik, su penzionercom, i ćemo da što ga frlite, te ćemo mi njegaljima, kako u kontaminima frligo. Na nikada ne nije nas. Čega je, mno, sve pološe, pološe. Treba da se kaznuvat. Prli nešto pati u kazna, kazna više ako će te pribare. Ne čuvat ništa, klupu da ga zapuste u parku, ne znam nikada. Nema kada odmoriš da postaviš neko veće sedneš, nema kada odmoriš. Postar čovjek se već to vrti, ne čuvat ništa. I kada imate i kršat, gdje dolu trkaltata. Šoprat, ne znam, prodavat li su trkaltata, šoprat i gdje stavat, tako ne. Put mod balkon ti karši, ja kontanjer imam. Sve kulte se ja mojte čistit ću, tamo prlatske je bilo. Nema ostana kultura, mi je tram koji će dojedat, od tamo mi je tram da dojedat s nama i sinot. Od tamo neke druge rodine još imamo, od ova neke gena kad nastoje. Ne sam bila ovako vaporao, ne znam da bilo. Na škola učinite gdje učao, semki nije to, a sve zbog kontakta, korfa, ova svega je, haos je za nikada. Koliko da se čisti, džabe koga nema, ostana kultura. Во земјава во сила е закон за јавна чистота според кој секое физичко и правно лице е должно да се грижи за одржувањето на јавната чистота. Глоба во износ од 50 евра во денарска противредност во мандатна постапка ќе му се изрече на физичко лице, ако фрла отпадоци, опушоци, мастики и други предмети, плука и на јавни површини испишува графити, црта или лепи плакати. Македонската православна црква денес го празнува споменот на својот патрон Свети Климент Охридски Чудотворец, најпознат меѓу повеќето ученици на светите браќа Кирил и Методи. Празникот воедно и патронат на Државното музичко училиште во Тетово, по тој повод беше одржан концерт во салата на училиштето. Македонската православна црква со посебно внимание, но и со гордост, го празнува споменот на својот патрон, но и основоположникот на словенската писменост, Свети Климент Охридски Чудотворец. Првиот македонски архиепископ, во исто време и творец на далеку познатата Охридска книжевна школа, е најзначајниот македонски средновековен писател и педагог. Со својата активност и со своето дело на повеќе полиња, тој станал заслужен не само за македонскиот народ, туку и за целиот христијански свет. Заедно со Наум Охридски, тој е наистакнат ученик на творците на словенската писменост, светите браќа Кирил и Методи и најверен продолжувач на нивното дело. Ги поддржувал 20-тина години во просветителската мисија за одбрана на словенскиот јазик во Велика Моравија. Во Државното музичко училиште Тодор Скаловски Тетоец во Тетово за патронен празник е востановен празникот Свети Климент Охридски. По тој повод со пригодна програма вчера вечер преку концерт беше одбележан овој значаен ден. Ова година на концертот се избрани 15 композиции на кои застапени се сите скоро инструменти кои се предават во школото. Значи имаме гитара, имаме пијано, хармоника, виолина, виолончело. Дури имаме една точка од наше школо кое е клон на нашето училиште од струга. Тој ученик ќе свири од средно школо, ќе свири на саксофон. Така што застапени се композиции од разни епохи, од класика до понови, до повесели звуци, како да кажем. Значи, пошто е век с хармоникашот пред малку отсвири композиција, како да кажем, како салонски валцер.
Собранието на Македонија секоја година врачува државна награда Климент Охридски за остварување на образованието, културата, уметноста и други области. Свети Климент Охридски е роден 840-та година, а починат 27 јули 916-та во Охрид. Во рамки на одбележувањето на 8 декември, денот на Свети Климент Охридски, вчера во Гостивар се одржа промоција на книгата «Гостиварски автори», библиографија на роднокрајни автори од Гостиварскиот регион. Во Центарот за култура Аснон во Гостивар, синоќа беше промовирана библиографијата «Гостиварски автори» од Теута Османи. Стручна книга која дава библиографски опис на дел од роднокрајната збирка на библиотеката, од незиното основање до првата половина од 2016 година. Библиографијата содржи вкупно 579 библиографски единици, сместени во три регистри – регистар на наслови, на автори и предметен регистар. Јас како авторка од Гостивар, прв пат има ваква библиографија, монографија на гостиварските автори, во библиотеката. Тука не се сите автори поради некои проблеми што се тие автори не се во системот за копис како работи библиотеката и тука се само тие автори што имат ИСВН проеви. Се најдат во ова библиографија, монографија. Да, беше тешко да се направи такво нешто, поради што многу имаме автори во Гостивар, а и не ги знаеме дека се од Гостивар. Богомир Наумовски, стручен советник и редактор, го оцени делото како исклучително важен и редок труд од ваков вид и нагласи дека во неговата подготовка е вложено многу време, истражување и посветеност. Составувањето и издавањето на ова дело за Гостиварската библиотека, односно Центарот за култура Аслан, градот Гостивар и Прошиво, представува пионерски захват и почеток на стручна работа на планот на библиотечната дејност во вашиот град, излегување од зачмејаноста на библиотекарската професија и истакнување на незиното значење на научно, културно и образовно поле. Верувам дека ова ќе биде инспирација и подбуда за нови зафати на стручен план на моите колеги, а особено на нивно осучување, до комплетирање на нивните стручни познавања од областта на библиотекарството и активно вклучување во зловетување на базите на кооперативниот онлайн библиотекарски систем на Македонија. Издавањето на ова библиографија дека биде прв чек од адаптација. Во библиографијата гостиварски автори се офатени Гале Фидановски, Тодор Чаловски, Радован Павловски, Шази Мемети, Дритон Зенко и други. Книгата е издадена со поддршка на Министерството за култура, а промоцијата беше организирана во рамки на одбележувањето на 8 декември, денот на Свети Климент Охридски. Доделени наградите од конкурсот на литературниот клуб Кирил Пејчиновиќ во категории песна за деца и за возрасни. Литературниот клуб Кирил Пејчиновиќ од Тетово на поетска вечер ги прогласи наградените на конкурсот во две категории – песна за деца и песна за возрасни. Во категоријата песна за деца првата награда ја доби Леона Бојаджиева од Скопје за творбата «За тебе пишувам, за тебе пеам». Второто место го освои Деспина Јастревска од Тетово со песната «Детска љубов», а третата награда ја добија четворица учесници на конкурсот. Кај возрасните за песната «Благодарам ти квешио» прва награда доби Мирјана Селчаец од Прилеп. Втора награда добија двајца учесници – Живко Гарески Горноселец од Прилеп за песната «Старицата или житие Великин» и Ангела Андоновска од Тетово со песната «Месечина». Трета награда добија три учеснички. В тиквешкото поле се разбудив во лозјето до грозјето. Го погалив него, грозјето, па кон небо поглед фрлив, зракот сончев во очи ме боцна. Видов, летото со сонце ожежено гроздови од вино натежнати дрочи. Ако во минатото го одржувавме конкурсот за Тетово и Тетовскиот крај,
од пред две години, значи од 2015 го отворивме за цела Македонија, ма и пошироко. Минатата година дури имавме награден втора награда од Београд, од Србија, еден познат поет Јован Бундало. Годинавате првата награда ја доби Мирјана Селчаец од Прилеп, која што има издадено повеќе од 20 книги, познат писател и поет. Така да го отворивме овој конкурс и многу сме задоволни. Има жири комисијата имаше тешка задача, бидејќи имаше над 200 творби. Се одзва неколку тетовски училишта. После долго време имавме ученици од гимназијата Кирил Песинович. Уште се појавиа уште некои основни училишта, меѓутоа не сме задоволни во целост. Информирани се сите основни училишта во Тетово, меѓутоа се јавиат 4 или 5. Сметам дека тоа е несериозно од една страна и јавно го кажувам тоа, бидејќи во изминатите години на нашиот конкурс пристигнувале повеќе од 400 творби за деца. Годинава се радувам што имавме повеќе песни за возрасти, и од цела Македонија имаше, отколку за деца, а и она, како ја често пати ни се случувало, деца предвреме со зрејани на полето на литературата и на поезијата, кои што добиваат награди за песни за возрасти, значи песните нивни се зрели и бидејќи сте во под шифра, жири комисијата не знае дали авторот возрасен човек или дете, меѓутоа испаѓа да ете, има многу талентирани ученици кои што добиваат, за пример, ќе кажам, Ангела Андоновска, која 3-4 години добива награда на нашиот конкурс. Литературниот клуб Кирил Пејчиновиќ од Тетово е еден од најстарите во Македонија. Започнал со работа 1961 година. Православните христијани во сабота го чествуваат празникот посветен на Свети Георги Победоносец. По тој повод ќе биде одслужена литургија и режење на славските колачи во манастирскиот комплекс во Мала Речица. По повод христијанскиот празник посветен на Свети Георги Победоносец во сабота на 9 декември ќе биде одслужена Света Божествена литургија, закажана за во 9 часот, како и режење на славските колачи во истоимениот манастирски комплекс во Мала Речица. По тој повод се повикуваат сите благочестиви христијани да присуствуваат на одбележувањето на празникот. Инаку, Свети Великомаченик Георги Победоносец, во народот познат како Свети Ѓорѓи, а живеел и пострадал за време на безбожниот римски цар и идолопоклоник Диоклецијан, во чие време се вршело прогонство и убивање на христијаните. Свети Георги, син на набожни родители и добар Христов војник, завршил воена школа и бил на служба кај овој цар. Царот наредил Свети Георги да биде фрлен во затвор и бил изложен на најтешки мачења. Во жестоката борба меѓу доброто и злото, победа му подари издржа на човечки мачења и станал победоносец, за да сведочи пред светот дека љубовта, побожноста и верата се посилни од се. На иконата Свети Ѓорѓи е поставен како војвода на конј, како со копје убива ламја, која е под копитата на конјот. Приказ на Свети Ѓорѓи како ја убива ламјата е заснован на популярната легенда на христијанската митологија. Според легендата, Свети Ѓорѓија ја убил ламјата, што на народот му правила голема штета. Граѓаните од југоисточниот регион денеска се собираат на протестен марш пред зградата на владата за да го изразат своето незадоволство и да побараат итно запирање на изградбата на рудникот Казандол, во исто време најавен протест и во Валандово. Се бориме за да ја зачуваме нашата животна околина, да обезбедиме сигурна и здрава природа за нашите деца, за нашите поколенија. И сметаме дека тоа исто така значено не само за тие од југоистокот, туку и за граѓаните на Скопје, затоа што сите го дишеме истиот воздух, ќе ги јадеме производите земјоделски од истата почва, водата која се загадува исто така е сериозен проблем.
Одлуката на американскиот претседател Доналд Трамп да го признае Русалим како главен град на Израел предизвика протести кај палестинците, спорадични судири ги покрена стравувањата за нови крвопролевања во регионот. Десетици луѓе се повредени при судирите со полицијата во Западниот брег. Новинските агенции јавуваат дека во Газа неколкумина палестинци се ранети од испукани куршуми од израелската полиција. Полицијата за разбивање на протестите користела и солзавец. Во меѓувреме, израелската војска соопшти дека две ракети биле испукани во правец кон Израел од појасот Газа. Европската комисија даде зелено светло за втората фаза во преговорите за Брекзит. Конечна одлука за тоа морат да донесат лидерите на Европската унија на самитот наредната недела. Лондон и Брисел остварија пробив во спорот за излегувањето на Велика Британија од Европската унија. Ова го соопшти Европската комисија по средбата меѓу британската премиерка Тереза Меј и председателот на Европската комисија Жан-Клод Јункер. Доволен напредок е постигнат во преговорите за разводот на Обединетото кралство од Унијата, изјави Јункер утрината. Според него, така може да се влезе во напредна фаза на разговорите за Брекзит. Според него, така може да се влезе во наредната фаза на преговорите за Брекзит. Гласањето на социјалдемократите го расчисти патот за преговорите со кои што може да се надмине политичката криза и застојот во кој западна најголемата европска економија, откако конзервативците на канцеларката Ангела Меркел и СПД остварија историски рекордно слаби резултати на парламентарните избори од крајот на септември, компликувајќи ги парламентарните комбинаторики. Со тоа е отворен патот за почетокот на подготвителните преговори со Унијата следната седмица. Во документот изрично е нагласено дека исходот од преговорите е отворен. Партијата ја задржува можноста да поддржи малцинска демохристијанска влада, продолжување на досегашната демохристијанско-социјалдемократска коалиција или предвремени избори. Властите на сојузната американска држава Калифорнија наредија евакуација на околу 200.000 луѓе чии животи и имоти се загрозени во четирите големи пожари кои понатамо се шират од Лос-Анджелес до Вентура. Пожарот, како што известуваат американските медиуми, е се потешко да се контролира поради силните врели ветрови. Ветерот дува со брзина од околу 145 км на час и се очекува да трае до петок попладне. Околу 40.000 хектари земјиште и 150 згради изгорија на околу 90 км северозападно од Лос-Анджелес. Пожари избувна и во луксузниот крај на Лос-Анджелес Бел Ер, а поради пожарот за сообраќај се затворени и неколку патишта. Португалскиот интернационалец Кристијано Роналдо синоќа во Париз ја доби наградата Златна топка на Франс Футбол за најдобар фудбалер во 2017 година. Тоа беше петта Златна топка за него, достигнувајќи го Лионел Меси, а посакува да освои најмалку уште две до крајот на кариерата. Може би оптимистички план со оглед дека има 32 години, но тој верува дека е најдобар во светот и се уште има што да му понуди на фудбалскиот свет. Во последните 5 години Роналдо го води Меси со 4 еден кога е во прашање освојувањето на златната топка. Севкупно резултатот е израмнет 5-5, па се очекува кој ќе преиде во водство. Малку се фудбалерите кои засега можат да се вмешаат во оваа нивна пресметка. Времето денес беше претежно сончево со услови за слаба магла по одделни котлини. Кон крајот на денот облачноста се зголеми почнувајќи од западните делови на земјата. Минималните температури се движеа од 0 до 4, а максималните температури од 10 до 15 степени Целзиусови. Утре времето ќе биде облачно со врнежи од дожд, кои повеќе ќе бидат застапени во западните делови на земјава. Кон крајот на денот и ноќта, кон недела, врнежите ќе се прошират во поголемиот дел од земјава, а на повисоките места и на планините ќе поминуваат во снег. Минималната температура ќе се движи од 0 до 2, додека максималната дневна од 6 до 12 степени Целзиусови. Овде ги завршуваме денешните регионални вести. Благодарам за вниманието. Пријатно.